Турбуленциите во автомобилската индустрија го наплатија својот данок. Стапката на искористеност на производствените капацитети падна на многу ниско ниво и просекот во моментот изнесува само 58%. Што значи, ова илустрираат бројките од пандемиската 2020-та, кога фабриките не работеа, но остварија 62% искористеност на капацитетите и на одличната 2017-та, кога таа беше 85%. Како причина за ова, во истражувањата што го спроведе аналитичката куќа InVev, се наведуваат промените на технологиите, односно транзицијата кон електричните возила и недостатокот на компоненти. Секако, влијание имаат и високите цени на возилата, кои ја намалија побарувачката на пазарот. Но континуираниот пад на ефикасноста не е проблем на сите. Hyundai и Kia работат со 85%, Toyota со 70% искористеност, а BMW и Volvo се за некој процент послаби. Загрижуваат просечните 50% на Stellantis и алијансата Renault-Nissan, додека Ford е послаб и од тоа. Ниски 30% очекувано имаше Тесла во новата фабрика во Германија, но скоро истиот процент на Jaguar Land Rover кажува дека таму подитно некои работи треба да се менуваат. Битно е да се нагласи дека компанијата што го спроведе ова истражување не се ограничи само на членките од Европската Унија, туку ги зеде в предвид и податоците од другите земји кои имаат автомобилска индустрија. Според нивните прогнози, и годинава треба да се очекуваат песимистички резултати.